Добар ден, може ли да ни се представите? Вашето име и презиме? Јас сум Еврозија Малашев. Од каде ни доаѓаш ти, Еврозија? Доаѓам од Гевгелија. Драго ми е, јас сум Чичко Горан. Имаш 18 години и 18 години носиш невообичаено име. Еврозија. Да. Моето име често слушам дека е невообичаено и најчесто како мало бев зезана за моето име, но како растам, повозрастните велат дека им се допаѓа името и дека, иако звучи необично, убаво звучи, уникатно. Кој ти го даде името? Мајка ми го даде името. Та беше уметник и така креативна личност. Нашата гевгеличанка Еврозија доживеала мал милион прекрстувања и шеги на сметка на името што го носи. Обично како ти викаат? Најпрвото нешто што го кажуваат е Евровизија. Ведно што најпрво, па потоа имам слушното Евроазија, Евровизија, телевизија, па ерозија, корозија, секакви различни варианти. Предпоставам дека тоа те нервира. Па, како мало, многу повеќе допираше до мене, но сега, како растам, не толку многу дозволувам да допре до мене тоа. А сега, кога се запознаваш еве со некој дечко, например, кој ти му кажеш, јас сум Еврозија, те гледа малку чудно? Најчесто луѓето се збунат и некако лицето им се сменува, збуната фаца имаат, ама или прашуваат, така како дали точно слушнале, дали Еврозија сум кажала, али со текот на времето се навикнуваат. Или ми го запамтуваат одма името, или никако не знаат како се викам. Проверивме во регистарот на имиња и може да ви кажеме дека нема повеќе од 2-3 Еврозији во државава. Познаваш некоја друга Еврозија? Да, познавам. Во Гевгелија има една католичка црква и таму има калугерки. Едно од нив, правилното име е Елена, но католичкото име е Еврозија. Доаѓаме до клучното прашање. Што значи Еврозија? Предпоставам дека си се распрашала. Имам истражувано, имам барано, немам најдено многу, бидејќи ретко име, но имам слушното дека значи убава роза. Истражувавме и дојдовме до следниве податоци. Еврозија е старо и ретко женско име со грчко-латински корени. Значењето е добра пролет или добар почеток. Во христијанската традиција името Еврозија е поврзано со света Евросија, маченичка од Шпанија. Житието вели дека била млада девојка од благородно потекло, која живеела во 3-тиот или 4-тиот век во времето на Римската империја, кога христијаните биле прогонувани. Според преданието, таа бегала од римските војници кои сакале да ја принудат да се откаже од Христос и да ги прифати паганските богови. При бегството низ Пиренеите се криела во пештери и планини, но била фатена, мачена и убиена. Денес, света Еврозија се слави во Шпанија, особено во областите кои граничат со Франција. Таа е заштитничка од природни катастрофи и бури. Ете, сега нашата гевгелиска Еврозија има информација плюс. Финишираме со муаветот. Што правиш моментално во Скопје? Моментално сум запишана на курс за професионална шминка овде во Скопје и работам во кафич. А запишана сум на факултетот во Гевгелија, тоа е преку Универзитетот Гоце Делчев Штип, факултет за туризам и бизнес логистика. Епа, мило девојче, ти посакуваме цел живот да ти биде добра пролет.